Општина Могила започна со изградба на атмосферска и фекална канализација во централното подрачје. Проект кој е еден од најзначајните и кој е од особено и суштинско значење за жителите на Могила. На овој начин општината паралелно го решава проблемот со поплавите, како и со водоснабдувањето. Проект кој што е од суштинско значење за населеното место Могила. Тој е еден одводен канал за атмосферска канализација, каде што, би рекол, е прилично скап проект, кој исто е поддржан од Светска банка, преку Министерството за транспорт и врски, кој што опасностите превентивно, значи, ќе делуваме со овој канал, каде што водата од населеното место Могила, значи, ќе биде одводнато во еден канал кој што е во непосредна близина, не баш блиску, од околу 5 километри. Изградбата на атмосферската и фекална канализација во општина Могила се очекува да заврши за 6 месеци, а изведбата ќе чини околу 10 милиони денари. Паралелно, општина Могила работи на проектот на водоснабдување на Могила и на останатите населени места во општината на потекот до селото Трновци. Проектот е направен со помош на Министерството за животна средина, а неговата изведба ќе биде околу 1 милион евра.